Здраво, дечки, како сте? Добар ви ден, полека, смирено, сѐ ќе биде како што треба. Најдоброто од Тони Зен, Тамара Тодевска, Антонија Гиговска и Два Бона. Знам дека претходниот пат најавив дека ќе правам најдоброто од или best of од пет Карпул караоке изданија. Денеска се четири поради тоа што сметам дека е доволно време поминато од Карпул караокето на Тони Зен, ќе се подзаборави, дечки. Малку и јас се зашаматив со песниве. Рамбо излезе, излезе Самчо, така да денеска ќе посветиме внимание на овие четири артисти. Најдобрите моменти, најсмешните моменти ќе ги вклопиме во едно видео, а јас се надевам дека ќе уживате во истото и секако очекувам коментари и кој сакате да го видите следен во Карпул караоке. Ајде да уживаме. Добар ти ден. Ајде, здраво. Како си, брат? Штовање? Вака, бе. Вака ќе му дојде? Точно. Здраво. Знаеш ли што ми е најинтересно? Тоа сакав да ти кажам. Децава, од кога почнав со Карпул караоке, стварно ми пишуваат. Ова нели е Карпул караоке, она што беше? Е, Джеймс Корден во Америка. Тој, така, Копирам, Тони Зен во емисија, значи Тоа, толку сме. Ја, ме исхејта Тони Зен. Лазаров, Барак Обама, Металика. Ова е времето кога се урлаш. Да. Од која немаш чуено? Овие, та правени се со цедиња. Со цедиња? Опаковки од цедиња. Ево ме. Еве. Да. Check it out, check it out. Yeah. Who you got? Ова се JJ-ови акорди. Кој сум јас, а? Кој сум јас, кој сум јас, а? Јас сум интелект, да, покажи респект, сакам. Ајде да те чујам, Кој сум јас, кој сум јас, а? Јас сум интелект, да, покажи респект. Јас сакам тебе да те чујам. Идеме! Тони Монтана, како Дан Дада, целото Скопје правам хип-хоп парада. Од еден крај на друг, исток, запад, север, југ. Помината релација за моја презентација. Доживувам нов стиховна илустрација. Организација JJOG, ТОНИ, вистински MC. Бас, бас. Му ја пуштам бас, бас на Јован, тогаш баш почнав да работам со Бертан и со Мер. И бас, баса направена скроз искуство, од клуб идеме, дома во студио кај Бертан и вика: „Слушај, и ќе си се отвориме со свашта и остануваме до сабајле.“ Музикава седи у позадина 5-6 сати, ја веќе сум напишал ова што сум го напишал, инспирација, искуство од ситуацијата. И трапот сега што е, е гранка, малце по, или трапот е, подрско кажано, трапот е копиле на хип-хопот. Аха. Како ти би одјавил емисијава на YouTube, значи? Поддржувајте македонска музика и немој да седите на бетонот, пошто ќе настинете. Та, тарара, та. Та, та. Ај, сега Тамара, бе. Ја чув дека многу сакаш да рапуваш, така или не е така? Па не, не сакам да рапувам. Па ако сум Тамара, сум. Па добро, малце тие се вака изгорена ќе му даде. Јас и ти. Скриени, седмо небо, заспани. Мислам да најдеш друга. Не сакам. Само да стави ми речи зборови. Пробај, читај малку меѓу редови. Ти добро знаеш дека јас веќе не сум тој. Ја мислам, Заспани. Знаеш, а тоа А ја го чекам ти одговор. Јас сум фин дечко, нема да те чуе некој. Знам дека ти е болна тема и не знам, не сакав да правиме. Химната сега? Да, не сакам да иде во сериозно, туку сакам на хумористичен начин да доловиме дека згреши. И тоа е сѐ, и треба да ти простат заради тоа што ти имаш многу поише покажано од една грешка во животот. Добро, и сега како Сега ќе испееме химната. Абе, дај не се Ја научи? Абе, нормално дека ја научи. Ја научи, ја знаеш. Добро. Јас сум Тамара у минатото, а сега Тамара во иднината. Тоест Тамара у сегашноста, па да видиме како би испеала химната Тамара у сегашноста, јас сум Тамара у минатото. Дечки. Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Македонците се борат за своите правдини. Македонците се борат за своите правдини. Одново сега знамето се вее над Крушевската република. Гоце Делчев и Тукули, Даме Груев, Сандански. Гоце Делчев. Ме Груев Сандански. Сакаш Хана да ја земеме? Кај е? Тука негде низ град. Ај, здраво, Хана. Перика носев како мајка ти да личам. Во својата депресија уживаме. Нека оди сѐ што не чини низ водата. Нека оди низ водата. Срати се. Видиш, во недела, ќе бидеш популарна. Ќе те видат сите. Лепотица. Конечно дојде денот што го баравте, денот, денот, денот што го баравте. Два бона да гостуваат кај мене, а нема да биде ова на те. Два бона се толку специфични, сите ги зимам напред, само нив у рикверц. Дечки, такси да не треба, дечки. Смееме ли? Повелете, повелете. Поштовање. Села Заров. Кај сте вака? Како е? Еве го курса. Горила. Мене не ми треба фина. Ми треба лоша да сме фирма. Пара боја лила. Заедно сме сила. Шетам ко горила. Доаѓам од џунгла, шетам ко горила. Не ветувам чуда, но ко Ред Бул давам крила. Немам видено бел ден, не гледам ни сијан. Парите ги штекам, нема пат да ми ги пијан. Чекаат фановите, чекаат луѓето, куни за тебе исто, мислам, да кажеш за Urban Records. Моментално сме ко браќа сите, стварно. Се сакаме, се почитуваме, си помагаме, али не знаеш што може да носи животот утре. Може бизнисот ќе не раздели. Да. Кој Нострадамус? Пред се, тоа се едни од најубавите спомени и многу добро и битно искуство за секој артист да го осети да има екипа и грб позади себе. Нема боле. Да го бодри. Дефинитивно. И да верува во него. Меѓутоа, доаѓа период кај што ти треба да направиш левел ап. Следен чекор. Исто ко фудбалер, кога ќе го побара Реал Мадрид, не можеш да го одбиеш тоа, не може тимот да се љути за тоа, тимот треба да е горд. Да. Малце на страна тоа, пред се. Значи, ние кога сме почнале, сме имале една цел и една желба, тоа е да станеме големи артисти, покрај тоа да имаме свој лейбл. Тоа ни е најголема желба, значи, од деца, од кога почнавме да се бавиме со музика, да имаме наша издавачка куќа, наш лейбл. Приказната беше ко да е ваше, не беше ли ваше? Брат, не, искочи на крај дека, да, искочи на крај дека добро, нема врска. Бидејќи ве познавам и лично и затоа сакав да ве поставам прашањево и да биде последно као крајно и сите да знаат, барем нашиве медиуми, дека сѐ е океј со вас. Сѐ е океј, само едноставно ние тргнавме по еден пат, само ние го бркаме нашиот сон, они нивниот и тоа е тоа. Тоа си. Каде носи животот, некад горе, некад дно. Имам пари, и злато, и слава, и моќ. Каде носи животот, некад горе, некад дно. Фали и мајка, и татко, и дом. Нова гардероба, да те чујам, да те чујам. Пола другари ми се надвор, пола се со празен џеп. Толку далеку од дома, пари губат значење. Кога фалат мајка, татко, рамото за плачење. Капилари, наспани и слави, жени за една ноќ, до мене луди глави. Стига нова флаша, само точи. Мајка вика: „Сине, кочи.“ Луда. Ајде бе, Антонија, бе, ајде бе. Знаеш што ми излезе сега у рекомендат? Што ти излезе? Сега ќе ти покажам. А снимаш? Снимам, бе. А, здраво. Сокчињата си ги пиеш ли, како? Еве ти донесов. Ми донесе сокчиња? А, значи треба да ги пробам сокчињата. Да. Боли, преболи, љубов тука си и после се плачи, сплачи, криво сум и малку ми е. Сакам да те прашам за една ситуација која што беше со Луна Џогани. Добро. Ти беше бек вокал нејзе и многу те, па не те обвинија, туку те пофалија дека си испеала страшно добро песната, ама песната како да е испеана од тебе, а не од нејзе. Знам. Стварно не ја пеам јас песната, значи она си ја пее песната, само што пејачот, без разлика дали е добар или не, Дарко Димитров е Дарко Димитров и ќе направи тоа да звучи перфектно. Сега ќе пуштиме малце нејзиниот дел. Ајде. Ти ќе го испееш после истиот, да видиме, ајде, споредиме колку има вистина во тој момент. Толку. И опет ти, сулуда грешко, и опет ти, џаво се смешком. Е, па сега вие споредете у коментари. У коментари вие пишете дали треба да пише Луна Џо девети круг или Антонио Гиговска девети круг. Не, не. Све да буде боле могло е, како ми е било добро е. Мислела сам нема, нема, нема никог боле за мене. С тобом ми е било најболе. Све да разум каже не, не, не. Стоп. Не враќај се. Трудим се да не мислим на тебе, тебе. Желим те, а не могу против себе. Повели. Ај, чао. Све дал би за мене. Дали она све тоа зна, дали она све тоа зна. Само ми смо двоје. Вака се смее Лина. Ова не го тргам. Поздрав, Лина. Добро што. Тогаш не беше моментот за дует, инаку би снимала. А од сокчињата ќе му даеш ли на Таско? Не, Таско си у топ форма, нема шо да му А мене ми даш, пошто ја не сум у топ форма. Ми, е, па ќе видиш за ова. Сакаш да бидам само твоја и да ми Сега ова сакам. Љубов моја, ја. Следно од мене се четири, пет или шест песни. Пу. Наредна година. Ќе има ли една за мене? Добро, бе, зезам. Стефан. Се шалам, Антонија. Thank you very much. Како за крај да си испееш лайк, subscribe и share. Не, само лайк и subscribe на каналот на Лазаров. Лайк и subscribe. Да испееш. Лайк и subscribe на каналот на Лазаров. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls.